За две години од преработка на пластичен отпад, јавното предпријатие ИСР има заработено на 2 милиони денари. Покрај економскиот бенефит, ова јавно предпријатие полека ги менува и навиките на Штипјани да го селектираат отпадот. За таа цел има набавено и канти за ѓубре во две бои, за полесно домакинствата да го селектираат пластичниот и друг вид на отпад. Ние од неодамна набавивме и во целиот овој период набавивме и 300 канти за исфрлање на нови канти за исфрлање на смет, набавивме жолти и зелени мали 1,1 метри кубни пластични контејнери за самите домакинства во кои во жолтите се фрла пластиката и посна се преработува. Набавивме некаде 4 нови камиони за исфрлање на сметот, набавивме 4 нови трактори за исфрлање на сметот, се со цел да се подобри комуналната хигиена, односно се со цел да на време биде исфрлено ѓубрето во општина Штип. Штип е прва општина во источниот регион која започна да го селектира и преработува пластичниот отпад. Покрај пластика, ова јавно предпријатие започна и со собирање на стаклена амбалажа. Исто така и за влез на Република Македонија во Европската унија треба се отпадот селектира, преработува, а ние како општина први почнавме тоа да го правиме, ќе продолжиме понатаму, работиме на проект доколку успееме да го преработуваме и другиот и органскиот отпад и другиот отпад. Од неодамна започнавме и со собирање на стаклена амбалажа. Се тоа го правиме со одредени фирми со цел да имаме здрава и чиста еколошка средина. На годишно ниво во новата фабрика јавното предпријатие ИСР преработува од 15 до 20 тони пластика.